Почетокот на поорганизираната борба за автономија на Македонија, предводена од Македонската револуционерна организација, постепено го свртел вниманието на британските политичари, интелектуалци и на јавното мислење. Вилијам Гледстоун бил првиот истакнат и влијателен британски политичар кој јавно се заложил за Македонија и македонците. Вилијам Гледстоун бил роден во 1809-та. Неговиот активен политички ангажман започнал во 1832-та, кога станал член на британскиот парламент. Подоцна Гледстоун станал секретар за колонијалните прашања и председател на трговската комора. Тоа му овозможило да се запознае со состојбите во османлиската држава, а со тоа и со незиниот регион Македонија. Тој особено бил заинтересиран за односот на Русија кон источното прашање. Оваа негова заинтересираност била сосема нормална, имајќи го предвид англо-руското ривалство. Гледстоун кон крајот на 50-тите години на 19-тиот век веќе бил запознаен со проблемите на Балканот. Тој дури и советувал на владата во Лондон побрзо да ги предаде Јонските острови на Грција со цел таму да се засили британското влијание. Овој британски политичар отворено истапувал против начинот на кој османлиските власти се справувале со проблемите во европските територии на султановата држава. По задушувањето на априлското востание во Бугарија во 1876-та, кое било проследено со масакри врз бугарското население, Гледстоун почнал широка кампања за осуда на османлиското однесување. Тој бил иницијатор на организирањето митинзи во Велика Британија на кои јавно биле осудени масакрите врз бугарските цивили направени од страна на османлиските сили. Гледстоун активно бил ангажиран во работата на Лигата за помош на христијаните во Турција, основана во 1876 година во Лондон. Тој таму застапувал мислење за престанок на османлиската власт на Балканот. Кога станал британски премиер, Гледстоун активно се залагал за промена на грчко-османлиската граница на Балканот, согласно решенијата на Берлинскиот конгрес. Гледстоун дури заговарал и идеја за поморска блокада на Измир како средство за притисок врз османлиската влада. Познатиот британски политичар Вилијам Гледстоун, кој што многу добро ги познавал состојбите во регионот, ќе изрази една голема симпатија кон Македонија и кон македонците. Вилијам Гледстоун не говорел и не делувал позитивно само кога биле во прашање грците и бугарите. Тој добро ја следел и состојбата во Македонија, тамошната османлиска управа, но и работата на балканските пропаганди на теренот. Гледстоун бил добро информиран за делувањето на овие пропаганди, бидејќи некои балкански политичари се обраќале до него со цел тој да се ангажира во нивна полза. Наместо да ги поддржи нивните барања, британскиот политичар направил нешто што било незамисливо за тоа време, но и неочекувано од негова страна. Гледстоун соработувал со Сдруженијето Байрон од Лондон, кое било активно по балканските прашања. Тој во еден свој надпис од 1897 година се запрашува зошто да не биде Македонија на македонците, така како што е Србија на србите и Бугарија на бугарите. Нормално британската влада се залага за задржување на воспоставеното статус-кво и не ги прифаќа овие сугестии на Гледстоун. Тој на покана на Сдруженијето испратил едно писмо во кое го изложил своето гледиште за македонското прашање. Во писмото, упатено до председателот на ова здружение, познатиот британски политичар напишал: "Безнадежноста на турската управа ќе ме натера да станам со задоволство сведок на незиното истерување од земјите што ги подчинила, и тоа без да се знаат изворите што се готови да го поддржат бунтот. Јас лично не се осмелувам да преземам на себе одговорност за каква било негова поддршка. Уште полошо и посрамно од самата турска управа е постоењето на љубомора помеѓу грците и словените и плановите на постојните држави за присвојување на туѓи територии. А зошто да не биде Македонија на македонците, како што е Бугарија на бугарите и Србија на србите? Иако се тие сите мали и слаби, нека се остават да се поврзат меѓусебно за одбрана, така што не ќе можат да бидат голтнати од другите, било големи или мали, кое најверојатно ќе дојде како последица на нивните меѓусебни караници." Некои британски весници објавиле коментари за ова писмо на Гледстоун, кое било објавено во лондонскиот Таймс на 6 февруари 1897.
Ете, од тука доаѓа и она позната девиза на Вилијам Гледстон, девизата која што ја прифати македонското револуционерно движење, тоа е Македонија на македонците, и таа убаво легна во идеите на македонското револуционерно движење и на вистина тие подосна многу пати се навраќаа на неговата девиза и се повикува во тој контекст. Ставот на Гледстон за Македонија на македонците наишол на позитивни реакции во македонските средини. Така, например, во Глас Македонски се истакнува дека Гледстоун е првиот европски државник кој што заговарал решавање на македонското прашање со давање на целосна политичка автономија. Многу поважно од тоа, Македонската револуционерна организација, прифаќајќи го лозунгот на Гледстоун и под паролата Македонија на македонците, се обидува да го мобилизира населението во борбата за слобода. Зборовите на искусниот политичар и државник не биле прифатени од страна на британската влада, која останала пасивна во однос на состојбите во Македонија.